Дали сѐ уште сте на ставот дека Александар Вучиќ е националист, кој што ја покажува својата националистичка страна кога ќе му биде загрозена политичката кариера? Е, шо сте? За премиерот Заев смешно беше прашањето на Алфа дали сѐ уште смета дека српскиот претседател Вучиќ е националист, додека Македонија сѐ уште ја чека помошта од, како што ги нарекува Заев, пријателските и братски Бугарија и Грција. Првите дози од неопходните вакцини пристигнаа од Србија. Прегратките со Борисов и Ципрас не вродија со плод, но затоа националистот Вучиќ дојде до Скопје да ни донесе лек. Премиерот Заев пак денеска тврди дека такво нешто не рекол. Немам кажана изјава јас за националисти или слично, секој пат сум ги почитувал политиките и на сите соседи и на сите партнери на државата. Српскиот народ уште еднаш покажа големо пријателство, претседателот Вучиќ исто така, премиерката Брнабиќ, министерот Лончар, Вукашин кој што работеше и сите кои што навистина посветија денови за да може да се испорачат вакцините Pfizer. И покрај тоа што Заев вели дека такво нешто не кажал, тука е доказот во интервјуто дадено за Српски курир на 2 мај 2017 година. Тука се гледа како кажува токму она што вели дека никогаш го немал кажано. Тоа што во Србија постои исто така националистичко раководство. Тоа е раководството на Вучиќ, кој што се декларираше себе си како лидер во регионот. Но првата прилика која дојде да биде загрозена неговата политичка кариера, се покажаа сите негови националистички позиции. Првите 4680 дози од вакцината Pfizer кои на Табановце пристигна од соседна Србија, ќе бидат искористени да се вакцинираат тие што во моментов се на првата линија на фронтот со короната, а тоа е медицинскиот персонал.